Дани на улица Македонија, вистинско време за разговори, муабети на најразлични теми, а вечерва за мене едни од најмилените. Нашиот вечерашен гостин е човекот кој што ја работи својата професија многу долго време, прилика 27 години. Тоа е авторитет кога станува збор за музичко новинарство. Ние, може би, малку помладите генерации од него пораставме со сите шоу програми кои што ги водеше, ги правеше, ги создаваше на тогаш единствената национална македонска телевизија. Пеачите долго време своите дела ги кронисуваа на неговите манифестации. Една од најкултните беа 12 величествени. Сега во поново време е фестивалот Марс. Но пред се тоа е еден нормален човек кој што оваа работа ја работи со огромен елан и со многу енергија. Да не ве замурувам на почеток и да не раскажувам многу долги приказни најави, затоа што понекогаш ми замираат. Редно е да го поканам и да почнеме со оние разговори кои што се поврзани со музиката, целиот наш естраден живот, јавниот живот, па ќе чачнеме и нешто приватно. Огромно ми е задоволството денеска низ улица Македонија да прошета пред се мојот драг пријател, а некогашен и соработник, и човекот кој што ја следеше и мојата кариера, кога бев малку поактивна, неговото име е Антонио Димитриевски. Повели Антонио. Добре дојден улица Македонија. Како си? Па како ти кажам, овие денови е гужва и мора да сум помалку и уморен, ама полека завршуваме работата околу подготовките на деветото издание на македонската радиоселекција или Марсона, што се нарекува македонскиот радиски фестивал, и тоа ми одзема навистина многу и време и енергија, ама ми причини огромно задоволство кога ќе видам дека барем трошка од ова македонска естрада заслужува да има свое место под сонцето и некој да се сети на незе, да ја валоризира, да едноставно она што го правите сите за публиката, вклучувајќи те и тебе на тоа поле, иако си и од ова и од оваа страна сега. Малку ти се помешав и во твоите води. Па, види, нема ништо лошо во тоа, впрочем и во светот тоа го прават. А и овде, не само ти, ја знам, некако стана модерно да пеачите или пеачките стануваат водители. Драган Вучич ја отвори вратата, веројатно, и по него тргнавте еден куп од Сузана Турунджија, Јулија, па еве ти и некои други, ама се додека тоа добро се прави и публиката го сака, нема ништо лошо да работиш две лубеници, па и повеќе под една мишка да носиш. Денеска ќе ми биде многу лесно со тебе затоа што знаеш како треба за на емисија, говорењето лесно ти оди и сам си... Не сум да не навредиме никого. Се шегувам, не. Иако ти ја во последно време исто така вложуваат многу во себе. Генерално гледано, и во изгледот, и во однесувањето, а можат и да си дозволат, сега кај нас помалку или повеќе, во светот е тоа повеќе, ама не е тоа фудбалот што беше некојаш, многу повеќе од само шутирање топка. Така, ајде да седнем и да разговараме за се оно што сакам да те прашам, а има многу. Повели. Е, како за почеток, ти не достига телевизиските екрани? Мислам, ти да не достига таквиот формат на твое функционирање? Да, на почетокот, да, кога ја некако несвоеволно ја напуштив македонската телевизија, такви беа околностите, но нема да зборувам за околностите и за тие времиња. Тогаш во почетокот ми не достигаше, ама за стрека брзо најдов утеха работејќи за една продуценска куќа во Македонија, само што не се појавував, но ги подготвував работите за нив или делот тоа што го правеа тоа. Тие па тоа некако ми компензираше. Во меѓувреме се случи да влезам и во менаџерските води и кога ќе видиш и тоа што го работев тогаш и потоа по МТВ и ова што го работам денес, некако се е врзано за естрадата, за музиката. Значи никогаш јас не сум избегал, сум се тргнал
од пред камера, ама сум бил зад камера. Може би бев музичар, сум се трнал сцената, ама дојдов зад сцената. И така, работите некако се ваму или таму, ама некаде околу сцената или околу естрадата, а и ова сето што го правиме една голема сцена за само што е публикумот поразличен. Седи дома во фотеља или во кауч, не е на концерт, ама се едно, денес концертите и на телевизија се пренесуваат. Тони, ти почна во едно време кога навистина се беше многу поинако од денеска, се беше многу потешко, затоа што денеска имаме неколку студија, повеќе телевизии, места каде што можеш нели да работиш, најразлични формати на емисии. Е во тоа време во македонската телевизија знам дека беше навистина тешко прво да успееш да се пробиеш, да добиеш своја место таму, да имаш свое. Така. Туни го паметам тоа време дека во емисијата шоуто мора да продолжи, што ја водевте заедно со Иван Мирчевски. Прв пат во мојот живот, како дете, видов спот од MTV. New Kids on the Block беа актуелни. И тогаш мислам дека бевте многу влијателни врз новите генерации. Во смисла на тоа што ќе слушаат, што ќе гледаат. Сега малку поинакво време, па... Растат... Сега изборот е малку поголем, затоа што, рековме, има и каде да видат и што да видат, и побрзи се информациите, се многу побрзо доаѓа до сите нас, па и до новите генерации. А тогаш беше малку поинаку. Една телевизија, сакал некел мораш да гледаш, од една страна, а од друга страна, тоа што ќе го понудевме ние, стануваше некаков репер заради тоа што над сето тоа си имаше некаква мерка, контрола. Колку и да беа повозрастните генерации, надворот, тоа не им беше јасно, покојниот легендарниот Масески, знам дека му беше драго се што е ова ново нешто, тој беше уреден редакција, ама не е тоа од негово време, не е тоа Нина Спирова, не е тоа, не знам, не се тоа негови. Тони, како се буревте со тие предрасуди, да речеме, затоа што секој човек си вели дека неговото време е најдоброто време. Може би ти сега мислиш дека твоето време беше најдобро? Па, не мислам. Мислам дека секоја генерација има свое време и секој има свои херои и свои идоли, и конечно и така треба да биде. Како се боревме? Не дека имавме не знам какви пречки, ама имаше... Тогаш се внимаваше и на тоа што ќе се пушти. И како тоа ќе се најави, како ќе се каже. Јас знам дека се работеше помалку со водителите, со спикерите, не се пуштаат туку така во етер. И конечно, не знам, постоја секој понеделник колегиуми каде што се расправаше за се што е во текот на неделата емитуано, за секоја емисија, па што е добро, што е лошо во таа емисија и така натаму. Така што имаше некакви критериуми, некакви репери, што сега го нема за жал, затоа и велат дека МТВ школата, МТВ беше факултет за кадри, тогаш немаше академија за и сега нема за водители чинам, но има академии за не знам за сниматели, за постои естра, па и на факултетот за драмски уметности постојат тие категории од организатори. А тогаш таму се учеа и техниката, се учеше таму, ама се учеше и водителството. И затоа велат кој поминал МТВ кога да завршил два факултета. Така што ми е драго што сум поминал низ таа школа и дека оставивме некаков трак и печат на едно време, што не значи дека е тоа од нас светот почнал да се тркала, напротив, ние само некаков континуитет на нешто што беше еден трейдмарк, а ние му дадовме нов белек, му дадовме нов печат, ново руво, ново пакување за тоа време. Денес од овој аспект кој ги гледам и фотографиите изгледа пред малку одеа, изгледа може би чудно и смешно, ама за тоа време, да, за тоа време тоа беше тоа. Е, денес малку поинаку стојат работите и ја прифаќам и алтернативната култура и па и турбо фолк културата, ако сакаш, ако некој му се весели и мисли дека таа музика му буди некаква емоција, окей. Со тоа што не прифаќам да ми се наметнува како вредност. Вредност е нешто сосема друго, а нешто што тебе те прави расположен и весел е друга приказна. Ајде да се вратиме назад сега. Јас некако одма те внесов во приказнава околу водителството, но она што сакам да го раскажеме и малку да ги подсетиме овие што се можеби блиски до тебе како генерација и мојата што те паметат. Овие помладиве генерации не знаат дека ти почна како музичар. Да, генерално, знаеш, ја потекнувам едно музичко мало таму во Козле, каде што
многу луѓе излегува како музичари, многу луѓе свире и у тоа време беше и некако модерно да си музичар заради тоа што покрај музичарите се вртеа најубавите девојки. За разлика од денес, каде што покрај бизнисмените и политичарите се вртат најубавите девојки, тогаш музиката не беше бизнис, ама беше единица мерка за најзгодните женски да ти бидат во околина. И, не знам, од покојни Мичо Сокол, од Карамела до, не знам, Бане Попович, кој на Томато продукција собственикот и тогаш овој гитариста подоцна со мене, мој колега во Меморија. Тоа беше една екипа кој малку пред мене почнаа да и да свират и да настапуваат, ама јас влегов да се дружам и се дружевме во мало и тогаш беа актуелен беше хард рокот, беа Дезам, Deep Purple беа актуелни, па беа овој не знам Black Sabbath, па беа такви некои бендови, Led Zeppelin и така натаму. И влетав во тие води прво како пасиониран слушател, обожувач на музика, со тек на времето гледам овие свират, вртат женски, а ја у публика да видам некако не ми штима. Сикам, да фатев ја нешто да свирам, ама пошто веќе басиста имаше, гитаристи имаше, ова имаше, што нема, тапани некако најтешко се и набавува како инструмент, што нема, нема бубњар, нема тапанар, и добро, и ја ќе почнав така. Почнав скромно на еден комплет кој ми го купија моите за матура. Дека, ете, завршуваме едно друго како подарок. Едни амати, па нови амати после тоа дојдоа, па дојде премиер. Тогаш немаше ни продавници оде, ни кај да се купи, ги нарачувавме од Лондон и ги чекавме со месеци да ни стигнат. Ја мислам дека повеќе сум ги сакал од девојките со кои тогаш се мувавме. Тоа е таа страст. Стигнаат тапаните. Мислам, не излегував од дома две недели, ги гушкав, ги поставив, свирев тогу кој што знаев да свирам, а тогаш веќе и во понапредната фаза бев свирачка. И така тоа трна работите, една група, друга група, дојде војска, пред војска тајм-аут, после војска малку Берза, малку не знам некои други бендој, и дојде познанството со Перо Камиказа, дојде Меморија, и тоа е бендот кој не само што обележи и мојата кариера свирачка, обележи една цела декада, една епоха во македонската музика, се сменија многу постави, се разбира, многу познати музичари кои денес некои од нив свират во Лепи Сол, еден Валентино Скендеровски, еден Мичо Боджиков, еден Ристо Самарджиев, еден Поце Икономов, Бане го спомна, значи еден куп музичари познати продефилираа низ бендот. Бендот сними 4-5 албуми, направи дивиди за она време, направи... Добро, не е малку 4-5 албуми, така го кажуваш некако шалантно. Добро, бевме првата група која издаде плоча за македонска дискографска куќа, оти пред тоа се снимаше или во РТБ во Београд, или во Југотон, денешна Кроација, рекордс во Хрватска. И првиот албум, првата лонплейка за македонска дискографска куќа во македонската радиотелевизија и касета излезе и така натаму, тоаш касети немаше, CD-а уште не беа појавени. Малку по таа технологија. Ајде малку да ни го доловиш тоа време. Како изгледаше тогаш еден жив настап, една жива свирка, еден концерт? Што се случуваше? Денеска отприлика знаеме како види, не се нешто многу поинакви концертите тогаш и сега. Ама свиревте македонска музика повеќе? Ние свиревме собствени песни, значи не повеќе на сите настапи ги свиревме собствените песни и две или три, мислам дека свиревме, не знам, свиревме да речеме нешто од Simple Minds, па свиревме нешто, тогаш беше и таква и нашата музика од прилика беше авторска, беше во мода, беа Дуран Дуран, беше јуромантизмот, тоа е некаде почетокот на 80-тите. Девид Боуви. Да, тој фазон. Значи новиот романтизам беше, значи Шпандау Бале и такви, и свиревме по некои такви неколку 3-4 песни, ама 90% од концертот беше наша собствена музика. Значи она што Меморија го имаше во првите години од типот на Нена, Оган под звездите и така натаму, тоа се свиреше. Инаку самиот филинг на концертите многу повеќе, знаеш, денес помалку имаме можност да гледаме македонски бендови или поретко да имаат собствени солистички концерти, повеќе гледаме овие од надвор, ама веру имавме доволно публика, значи да го наполниш МКЦ во тоа време, денешен, тогаш Дом на млади беше, стварно, ние имавме
500 луѓе толку собира денсинг салата, тогаш собираш. Подоцна сме свирали из цела Македонија. Бевме едни од редките бендоја, жалам што не ги најдов некаде дома тие сечоци, кои свираа надвор од Македонија. Ние сме имале настапи во Ниш, сме имале во Бор настапи, сме имале настапи во Белград. Имавме во Белград три настапи за една вечер. Не знам, во... И сето тоа со македонска музика. Со македонска музика. На тогашната популярна многу ликовна академија имаше клуб, па не знам, на Таш, каде што секој викенд имаше живи свирки од бендови од цела Југославија и така натаму, не знам каде уште, не се, а не се во нивниот дом на млади, дом омладина и така натаму. И има навистина критики, аз во друга прилика ќе ги најдам и ќе ги обелодениме, каде што сме оставиле солиден впечаток. Значи, денес ако им е сон на нашиве да го минат Табановце, ние го минувавме, вака не беше проблем, а не бевме притоа ни Риблја Чорба, не бевме ни Азра, не бевме ни така познат бенд. Едноставно, можеше тоа да функционира. Денес е нешто друго и заради приликите, и заради границите, и заради политиката воопшто. Ама, генерално, мислам дека беа тоа убави времења и многу поубави времења за македонската музика, конечно, отколку овие сега. Сакам да те прашам зошто е тоа така и ти, затоа што ја следиш, нели, естрадава и се она што се вика македонска музика со децении наназад. Но предходно, сакам да слушаме малку музика македонска и тоа од твое време. Ги слушаме, мислам дека спремивме Лепи сол, Чукни во дрво. Одлично. Тоа е баш тој твој период и оној македонскиот македонски евергрин, Чукни во дрво е. Па го знаат Библија македонска. Лектира, што би рекле. Нашиот бенд Улица Македонија денеска составен од Спасе Антевски, Марко Деник и Дац. Тоа одлично ќе го направат. И јас предлагам да уживаме и да пиеме винце. Нека е така. На здраве. На здраве. На Бога камен јас не сме фрлале, о други повеќе не сме грешеле. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Песни, стихови, цели фермани, ноки неспани, сози солени. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Чукни во дрво, вистина е, надвор е пролет, живи сме. Чукни во дрво, чукни три пати, заедно да сме јас и ти. Песни, стихови, цели фермани, ноки неспани, сози солени. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Чукни во дрво, вистина е, надвор е пролет, живи сме. Чукни во дрво,
čukli tri pati, zajedno da sme ja si ti. Kako dečinja u krevet gušnati, ne stanuva me, a vek je platne. Čukni vo drvo, vistina je, na dvore prolet živi sme. Čukni vo drvo, čukni tri pati, zajedno da sme i ja si ti. Благодариме, момци. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Те врати малку назад песнава во времето, кога ме беа побави времења. На денот на промоцијата ме врати. А, е па тоа е вистинска приказна зотка. Пред Кермес, во еден ваков амбиент, тогаш градска Кермес, кафе. Кермес кога постоеше на времето. Кога постоеше. Лепи Сол ги промовира двете свои нови, мислам, нови песни од албумот. Има свој концерт. Таму беше направена сцена, беше отворено и слободно, куп народ. И тоа некаде денски беше концерт од 17-18 часот. И таму, ако не се лажам, мислам дека не се лажам, беше промовирана за прв пат во живот Чукни во дрво. И беше необично заради тоа што нова песна, а после првите такто и сите почнаа да пеат, така што беше интересно, не знам дали пред тоа негде било пуштено на радио, може би на македонско радио се разбира тогаш, но генерално песна која остави печат и не само на едно време. Една од химните на, на македонската музика. Лектира, што рековме пред малку. Туни, зашто сега во 21. век, кога се е некако подостапно, кога македонската музика може да биде многу подостапна за и луѓето надвор од неа, и за нашиот народ тука, зашто ние некако поинаку имаме состојба? Па имам, тоа е, како да ти кажам, комплексен. Знам дека е комплексен, знам дека е тешко за мислување. Може да ти одговорам во една реченица дека постојат повеќе фактори. Меѓу еден од факторите е нашиот поданички менталитет, дека се што е од надвор е подобро од нашето. Тоа е амин. Меѓу првите. Втората работа е, нека не се лутат, ама и ја работам во медиуми, и самите медиуми се виновни заради тоа што македонската музика е на маргините. Заради тоа што во Prime Time се пушта некаква друга музика, а не македонска, и тоа со години. Македонската музика е некако во втор план. Тоа нема, луѓето знаат често да кажат, ама немаме доволно квалитетна македонска музика. Не, не се согласувам, а што имаме доволно квалитетно она што доаѓа од надвор, и таму има извонредни песни. Ама грото е шунт на кое луѓето се палат, и луѓето овде, да не речам, лудуваат, лумпуваат и дивеат. Мислам дека не е тоа вистинскиот одговор. Мислам дека спрегата на она што кажав пред малку, поврзано со нерегулираните доволно со години авторски права, па и ова што ни се случува со молкот во моментов на македонските медиуми. Ако на сето тоа уште му се придодадат некакви други фактори кои се малиот пазар, проблемите со како се вели тоа јазикот, односно јазичната бариера и уште нешто што јас би го нарекол немање на однос на реципроцитет кон нештата и собствен начин на само презентирање, добар маркетинг и добро пакување. Оти знаеш и самата дека кога ќе дое српски пејач со камери го чекаме, или хрватски, или небитно, регионален. Да, да не биде сега. Да не биде овој или оној. Со камери ги чекаме на аеродром, па се тепаме кој прв ќе им даде наслов, на кој прв ќе ги викне емисија, кој прв интервју ќе им направи, кој прв изјава. Така, пејачи не може да станат звезди. Си се обидала и самата, ако не си барем знаеш како стојат работите, дека таму за добар ден да кажеш на нивните телевизии 10.000 и 20.000 евра, а овде ќе им платиме за да дојдат. И сега дали е исто? Е, не е исто.
и кога би имале реципроцитет во односот, мислам дека поинаку работите би стоеле. И се сите овие фактори што ги набројав, кога ги ставиш на купча, резултатот е тој кој што е. Тоа нема ли надеж ништо да се смени? Има, дефинитивно има. Прво и основно, мислам дека за да ни се смени односот во главата, треба да го смениме односот кон самите себе си. Да почнеме да научиме да се почитуваме и цениме. Како тоа ќе го направиме? Број еден, регулирање на авторските права. Кога ти наместо 500 денари во годината од твоите песни ќе земеш 5000 или 50000 евра, ќе биде друга приказната. Тоа е број еден. Тоа што можеш не само да си дозволиш да бидеш вистинска звезда, да живееш од музика, туку ќе можеш да си дозволиш да инвестираш во сето тоа. Така. Кога инвестираш во скапи работи, тогаш очекуваш дека тоа треба да ти се врати на скап начин. Е па тогаш нема да биде ни влезницата 100 денари или без пари, тогаш ќе биде се поразлично, односно твојата цена пазарна ќе биде поголема. Ако е мал пазарот, тоа е една работа. Втора работа, со доволно средства ќе можеш да се обидеш и надвор преку граница да направиш нешто. Но во меѓувреме, ако медиумите само имаат вистински правилен однос кон тебе, ќе можеш да бидеш звезда. Ти ти вложи колку сакаш, ако така, како сега никој не те слуша, си седиш дома и пееш у подрум, што ако ти е спотот 20000 евра? Така. Не разбирам. Значи, медиумите мора во прайм тајм да емитуваат домашна продукција, не само музика, многу и многу други нешта, но во принцип и домашна музика. Кога едното и другото ќе се спојат и кога ние ќе им кажеме на оние кои доаѓаат од надвор, окей, ама нашето да видиме прво како функционира, па за твоето ако има време или извини пријателе, ова чини. Тоа не мислиш дека има вистински музички уредници на вистински места кај нас во држава? Не, сега се измеша работите сега. Не мора никого да музичките уредници дали постојат таму каде што постојат се на маргините заради тоа што односот на медиумите, односот на системот кон музиката е малку поинаков. Системот се труди да стимулира и да финансира и да спонзорира колку може музиката, ама дали е тоа решението да ти субвенционираш некого од напред, а не знаеш што ќе добиеш за тоа. Оти ако му дадеш ти некому пари, очекуваш дека тој ќе ти врати со нешто. Значи, не тебе, да врати на нацијата. Ама ти немаш однапред представа дали тој ќе направи хит или нема да направи хит. Дали таа песна ќе помине кај народот или нема. Затоа мислам дека треба малку добро е тоа, ама системот малку да биде инверзен. Да, тие што веќе биле хитови според бројот на вртење на радиостаниците, според бројот на тоа што ги барале слушателите, гледачите, публиката, конечно, да тие на крајот на годината како заслуга и награда за тоа што успеале да се изборат за рейтинг или биле креативни и биле доволно добри, тогаш добијат некаква валоризација, а не однапред. Ти кој што вам послуга, кој ќе влезеш у маркет, прво го знаеш што купуваш, па го плаќаш, а не плаќаш однапред на каса, па после ај за овие пари што ќе земам, ќе земам. И мала дигресија на целата оваа приказна која што ја кажуваш и овој став за кој што си дефинитивно во право, е дека на крајот на денот, од кога ќе ни се дадат тие субвенции како уметници, како музичари, ние немаме тие песни каде да ги промовираме. Тоа е значи залудно ни се дадени тие субвенции. Ако не се затвори кругот, ние сме како сврзани садови едни со други. Значи, и мецените, без огледали тоа државата или е некој добар спонзор, човек кој сака музика, кој едноставно е мецена, на крајот на криштата треба и тие луѓе да се ослободат од разни давачки, да им се симнат разни даноци. Ама и да дадоа за спортот, ние апелираме да дадат и за културата. Ако може за спортот, зошто не може за културата, односно конкретно за музиката. И ако тие се коцкички ги наредиме, ако тој човек е навистина поштеден од некакви екстра давачки, ако тие пари завршат на вистинското место и бидат вложени таму каде што треба, ако медиумите вреднуваат нешто па проценат дека овој пејач, уметник, што и да е, заслужува неговото дело на вистина да биде третирано и форсирано и како се вели тоа на крајот на криштата, маркетирано на програмите, мислам дека кругот на крај ќе биде затворен со тоа што и публиката ќе знае да го препознае вистинското, па ќе биде на крајот уметникот награден со тоа што неговите песни ќе бидат слушани, конечно валоризирани со купување на влезници на концерти така натаму или на неговите носачи на звук.
И од друга страна, ќе имаме, создадеме ниво на култура и навика и кај домашната публика да ја сака и ја следи, и ја слуша домашната и гледа домашната музика, оти музика да се повеќе и се гледа, не само што се слуша, пакет е тоа, нели? Пакет е од излет, од костим, од кореографија, од шминка, од глас, од добра песна и од харизма и сето тоа. А половина од овие работи се гледаат, не само се слушаат и доживуваат нормално, и конечно, кога тој пакет биде овој добро спакуван и продаден, мислам дека сите ќе имаат бенефит на крајот од тоа, па не ќе мораме да некои од надвор не видат подобри или полоши, кога ќе видат и тие дека не стојат работите, нешто, ако некој најде плодно поле, си жнее, тоа е слободна територија, кога би било поинаку, ќе видиш дека и нашите ќе почнат и да ги викаат и да ги ценат и почитуваат. Океј, јазичната бариера. Твојата песна може и на македонски, може и на српски, на хрватски, на како сакаш, на англиски да препееш, ама ако е таа песна хит, ќе биде хит. Не знам како. Дали ја следиш она и светска сцена и европска, претпоставувам дека ја следиш. Кога зборуваме веќе за јазична бариера, еве во последно време се случува инстант мега популярност на албански пејачки како Ера и Стрефи, која што направи ултра мега популарен хит Бон-бон, кој што, by the way, е на албански и се пушта во сите европски земји. Значи, јазичната бариера и не е никогаш проблем, кога станува... Водител на последните MTV награди во Ротердам пред некој ден, European Music Awards, ги води албанка, ако сакате. Така значи, нема веќе тоа кој си, кај си и како, или си добар или не си добар. Те бива или не те бива. Е, во едни убави времења, кога македонската музика имаше малку поголема вредност од ова што ја има денеска, сите пејачи кои што работеа тогаш активно, со душа ги чека 12 величествени и уште беа посрекни ако добија една од тие убавите статуетки кои што тогаш ти ги делеше, односно како организатори... Македонската телевизија, та радиотелевизија. Така, ја бев само иден творец некаков на тоа. Да, па добро, тоа идејата беше твоја. Така, иако не измислив јас топла вода, само го уклучив бојлер. Да, но беше македонски бренд. Беше. Јас се сеќавам на мојата награда од 12 величествени како дебитант 2004 година чином и тоа беше за мене огромно, огромно задоволство затоа што наградите што ги добивавме беа признание, затоа што седеа 20 новинари кои што гласа така е, и така натаму. Така, така е. Медиумите има свое значење, има своја тежина, има значи јавното мислење беше вреднувано и почитувано и кога ќе кажеа тие луѓе дека е тоа така, тоа беа авторитети на кои ти не можеш да им кажеш дека тоа не е така. Така е, ако 20 авторитети те избрале тебе, тоа си ти. Така е. Тоа е една работа, а втората работа беше македонски бренд заради тоа што, не знам гледачите дали знаат, ама ако не знаат, помладите сигурно не знаат, да им кажам дека 12 величествени се појавија пред MTV Music Awards, ако не верувате, еве јас ќе ви кажам. Значи, можете нас да почна. Така, 1991, а MTV Music Awards се 1994 установени. Пред нив постоја само Греми, мислам, постоја и некои други награди, ама Греми беа главните награди американските, тие сега 55 години колку прават, значи 94 имале 25-30 и колку години, не знам, сега не броиме на назад, но MTV Music Awards не постоја како награди. Тони, ова од која година? Оу, тешко би можел да се сетам, ама е некаде 2000 тука нека. Меѓу 99 и 2001-2002 тука некаде. Живкица е тоа, да. Да. Јас и Жиле по една од тие манифестации водевме, иако водевме со колегата Мирчевски, со Гордана Куновска и така натаму, имало и други водители и водителки, но во главном речиси на сите бев јас. Тоа е една од манифестациите која не знам зашто исчезна од финансиски причини. Како престана, се друго? Престана да функционира таа спрега помеѓу тогаш главниот покровител спонзор, но беше некомерцијална манифестација. Значи, од ова никој пари не правеше, се што имаше се вложуваше во тоа и наградите се делеа на вистина на пејачите. Да, беа многу реални. И беа реални. Заради тоа што... На вистина не знам, стварно стоја авторитети кои ги доделуваа. Сите музички новинари беа инволвирани во тоа, во државата, барем оние побитните. Сега имаме некаква стична ситуација со Македонскиот радиски фестивал, кој прераста во манифестација повеќе од колку што е фестивал.
последните години кога ги поделивме по категории таму наградите. И малку што... ке те прикинам, јас ти честитам за, за тоа што го правиш, ни не е ова куртуазија. Не го правам што... за себе, тоа го правам за, знаеш како, и онака малку остана од македонска музика. Година бевме на ивица да го одржиме или да не го одржиме заради овој медиумски молк. И кога размисливме, решивме да го правиме заради две работи. Прво е 9-та година, до година 10 години, сакаме еден навистина убав јубилеј кој спектакуларно ќе го обележиме. Одбележиме. Тешко е, знаеш, една сезона да одржиш нешто, е правиш емисија, па една сезона е тешко, а не да правиш 10 сезони, што е тешко уа држава, од икс причини, не е сега некој да свати погрешно, ама тешко се одржуваат работите на долги стази кај нас. Се е некако денес за утре. Тоа е едната работа. Втората работа единствена е манифестација која ги наградува изведувачите. Значи, Марс, односно македонската радиоселекција, не е манифестација, не е фестивал кој ги наградува авторите. Авторите некако се постојано во втор план, вака гледано ќе речеш, па сите го знаат пејачот. Да, ама целиот кајмак го збира авторот. Еве зошто? Да си ми жив и здрав. Еве зошто? За разговоров. Еве зошто? Не ти правам тебе лице, тоа го кажам. Не, тоа ми е болна тема. Значи, слободно. Пејачот плаќа на авторот за песна. Така е. Авторот заработува по првпат. Одвртењето по радиостаници, телевизии и така на по медиуми со еден збор, авторот зима пари, односно тантиеми така наречени. Точно. Вториот, значи, ќе победи нечија песна на фестивал, авторот ги зема парите. Така е. Третата заработка. И на крајот на краиштата, кога ќе убоде некој хит, ќе му дадат уште 5-6 пејачи и ќе му нарачаат песни, пак тој заработува. А каде пејачот тука? Ние сме имале тезги, така веле. Ама види, за да дојдеш до тезга, се... треба да инвестираш. Така не си сигурен дали за тоа што си го инвестирал ќе добиеш соодветен хит, оти често пати купуваш песна, па та тебе ти се чини дека е најдобра и авторот ти убедува и ти може би си убеден, да. Па на крајот на крајиштата никому ништо. Или песна која, знаеш, она ни е шеста, седма, осма на албумот, па знае да стане хит. Тука нема правила, никој не знае како се прави хит. Ај направи ми хит. А испеј хит да те видам. Хајде де. Ај погоди дека ќе. Хајде кај хит погоди, ако беше така сите ќе прават победнички песни на сите фестивали, одма ќе знаеа како се прави хит. Значи, тоа се некои фактори као, како да ти кажам, треба да се погоди, тоа е. Зошто изведувачите се секогаш на маргините? Иако тоа во јавноста изгледа многу гламурозно, ние пејачите нели, односно изведувачите се секогаш нели на удар, тие нели добиваат насловни страни, снимаат спотови, ги знаат во мало. Види. Или во некој друг град. Зошто не се изборуваат за изведувачките права? Кај на се во светот не се, заради тоа што се смета во светот дека пејачот кога ќе постигне одреден рейтинг со одреден хит, веќе продажбата на носачи на звук му е голема, иако последни години тоа е сегде паднато. Фри на интернет ги ставаат, нема никаков овој како се вели бенефит повеќе од тоа, но затоа се живите настапи тука, концертите се тука. Затоа се некои други работи од типот на големи спонзори кои се како и кај големите спортски звезди. Значи, не дека е Роналдо лош или Бекам бил лош, ама повеќе неговата харизма и неговиот успех лепа спонзори отколку неговите игри во последно време и така натаму. Така што исто и со пејачите, на крајот кога ќе направат достигнат одредена слава, сите големи брендови се лепат за нив затоа што влечат публика. И тука е некако бенефитот. Е кај нас го нема тоа. Е кај нас нема такво нешто. Затоа што реков, не сме стигнале, пејачите не стигнале до ситуација да бидат толку голем бренд со исклучок на неколку во сите овие години. Да. Тоа е еден од проблемите, и затоа Марс како манифестација реши да ги наградува изведувачите, наградите и паричните и сите други, а годинава за сите има парична награда, помалку или повеќе, во зависност од категоријата во која победил, ги наградуваме изведувачите. Ако не е друго, бе фризура и шминка и костим за таа вечер да може да си обезбеди. Баш убаво што се ако не е, грижите. Така, а има некои награди се и малку повисоки, така што е добро да и пејачот од иконечо, ако ова се радиски награди. Слушателот, па и гледачот, се идентификува кој кај слушне песната, кој ти е прв во глава? Со кого онаа млада публика се идентификува? Со композиторот, па 99% не знаат чии така песни е. Тоше пееше, а не другите. Така е, така е. Оваа година, кои ви се гости на Марс?
Имате, знам дека убава програма направено. Така, секоја година ние имаме покрај нели домашната елита, она што еле мене е ревија на хитови парада на звезди. И така е. Марс е некако македонски музички All-Stars, најдоброто, она што е NBA All-Starsото, ова е така музички All-Stars, најдоброто и највртеното според радиостаниците е таа вечер. Секогаш гледаме да има по една-две звезди од регионот и тоа исто не случајно и не без причина. Една од причините е заради тоа што сакаме и ние да имаме малку регионален призвук и на тежина да добиеме. Втора причина е за што публиката ги сака тие звезди и ги гледа и ги слуша, ама и трета работа што е добра варијанта и се покажа како таква последниве години е што имаме флуктуација на нивни и наши мешање. Ретко се гледаат и тешко се ноѓаат, а вака последниве години испадна од таа соработка, значи и ние сме оделе на нивни фестивали, ама и тие почнаа да доаѓаат на наши и од тоа тие гостувања испаднаа некакви дружби, односно соработки професионални, па не знам, имаше Елена Ристеска добила песна од не знам кој, еве сега од Четковиќ да речеме, па Дарко Димитров напишал за Марија Шерифовиќ, па напишал за Јелена Томашевиќ. Тоа не ви бараат пари за овие гостувања? Не, дефинитивно за овие 9 години сем патните, одговорно тврдам патните и ход нели дневните, тоа што е нормално така, да, така, да дојде со нешто да и да преспие негде, ниту една голема звезда не побарала ниту едно евро. Луѓе од типот на мега звезди парите за бензин ми ги враќаат. Значи, еве ќе кажам еден пример пред 2 или 3 години беше Владо Георгиев. Значи, падна снег, мислам дека 10 или 11 часа од Београд, 20 на час возеше, трнат од Сабајле, стигна во 5 до 8 за да стигне на Марс. Човекот не сакаше ни парите за гориво да ги земе, а да не зборувам за некакви хонорари. Значи, едноставно и нив име, покрај тоа што се големи регионални звезди, драго и престиж да имаат уште некаков парче од колачот или дел од популярноста и во овој дел од регионот. И тоа покажува само, до сега зборувавме цело време дека и медиумите, не знам и овој и оној, ама и самите пејачи треба да се потрудат да имаат однос кон нештата. Ако тие и покрај целата слава и вакво можат да дојдат за без пари да се појават овде, значи дека сериозно си ја сватили професијата. И јас гледам и концерти кои имаат последно време, значи специјално доаѓа 2 недели пред тоа, ќе седне во авион на свој трошок, за да направи пресконференција во Скопје, за да си го промовира настапот. Тони, сакам да те прашам за професионалноста на нашите истрадни фаци и баш сакам убаво отворено да разговараме за тоа, но пред да почне таа малце по-тешка тема, да те изрелаксираме малце со нешто музичко. И ајде да видиме што сме, што е од лектирата ново напишено. Не знам што спремија, овој пат ги оставив малку сами на себе, ама не се сомнувам. Драго ми е кој има изненадување. Првото беше полн погодок. Уживаме, момци, ајде. Стои на зори, зоро душманке, пушти ноќва да ги сокрие. Очи ве што раѓа бисери, срце во што друга не љуби. Виното ме води до неа, се подалеку од памета. Јас морам да пијам, да се опијам, без неа сам да живеам, мајко не можам. Јас морам да пијам, да се опијам, без неа сам да живеам, не можам. Оди, мајко, прашај кај незините,
dal ke ti ja dadan za mene. Ako ja dadan, dvikni svirači, ako ne po mene zaplači. Ja smoram da pijam, da se opijam, bez Leja da živeam, majko ne možam. Ja smoram da pijam, da se opijam, bez Leja da živeam, majko ne možam. Ne zori zoro, pijano oro, so mene zaigra. Браво. Браво, момци. Ме врати ја назад. Знам дека си жива енциклопедија за песниве, се сеќаваш Владо Јанески, избор за песна на Евродососкопски фестивал, тогаш така одеше. Аха. Ој, тоа е нашиот прв евровизиски настап всушност. Претходно Калиопи има шоубит, ама не влезе во предквалификациите, а Владо Јанески со Незори Зоро е првиот македонски представник на избор за песна на Евровизија. Си бил никогаш дел од евровизискиот тим? Сум бил, Ланибев. Да. Јас никогаш не сум бил таму да бидам дел од евровизискиот, ама сум бил во неколку наврати овде. И лани, и предходно седење ме држи за збор, бев уште во македонската телевизија. Бев председател на жирито овде, кое ги практично оценува сите други, кога Македонија дава гласови. Тогаш, лани бевме, него предходната година, како му доаѓа, пред две години практично ќе биде. Не знам, со Александар Белов, со нашите овој атрактивни вечити што викам јас бек вокали, Ана и Сара и кои беа други, некои други новинарки беа и така натаму, значи бевме екипа која ги дава тие и стварно ми се објективно и без некакви, не знам, иако после имаше некакви зборувања, ама не гледам дека треба да, јас го почитувам она што го прават сега во светот, на ти го дај ми го. И само знаеш како. Се доека е тоа така, Евровизија ќе биде ваква каква што е. Секогаш ќе победуваат оние кои имаат повеќе да си дадат и земат. Па тоа се или скандинавците, или се овие од прибалтичките и руските републики, а никако нема да доеме. А или никако не разместуваа намерно балканциве да не си даваме едни на други, а сега тие сами си го прават тоа. Од секогаш го прават и Евровизија, од секогаш била чат пат добар пакет, ама повеќето политика, така што се виде тоа и со последната победа на Украина, со песна за која е забрането по дефолт, не смее во песните да има политика, а песната говори за значи, Евровизија има правило каде што дека песната не смее да има, да биде навредлива за една или друга етничка заедница и така натаму. А овде текстот говори за прогонот на татарите на Крим и така натаму, после анексијата на Крим од Русија, и сега тоа е, може да ме убедуваш дутре дека нема политика. Се стана некако политика и таму каде што не треба. Ајде малку да збориме за она што се вика професионален или непрофесионален однос на јавните личности, кај нас зборувам, особено за естрадата. Ние често пати, еве, и денеска ја отворивме таа некако дебата, зошто не нема, зошто нема македонска музика, зошто нема македонски пејачи. Но секогаш сум размислувала, еве, иако нели треба да бидам субјективна затоа што сум дел, да речемо, таа естрада како пејач, и ние не знаеме да се однесуваме професионално кон нашата работа. Јас, еве, и во текот на мојава новинарска кариера, да речам, е скромна во отприлика година и пол, најдов на многу често најдов на отпор кај нашите. Значи, многу полесно можам да се договорам со луѓе кои што се од надвор и многу попрофесионално тоа изгледа, отколку со луѓе кои што се од Македонија.
Моето скромно искуство, ме искуството на многу поголеми од мене кои биле во менеджерските води, го зборува следното, што си, е проблемот, зашто што си поголема звезда, толку си поедноставен, и што си, како се вели, помало рипче, толку си посуетен и толку имаш поголем, како се вика, список на барања, на захтеви, што викаме ние. Не знам зашто е така, веројатно е така заради тоа што не се созреани, знаеш, никогаш не ја почувствувале вистинската слава, никогаш не ги почувствувале, не ја почувствувале вистинската валоризација на сето тоа. И не искуството си го прави. Ние немаме дефинирана естрада, иако постоиме толку години, заради тоа што естрадата е многу малку шоу, а воопшто не е бизнис кај нас. Значи, се сведува на некаква желба за, ама големи пари од тоа не се прават. Сите знаеме дека ако си народњак, ќе мора пееш свадби и семејни веселби за да преживееш, или кафана, кафеана, а ако си забавњак, не можеш да правиш, на прсти се бројат тие што можат да направат големи концерти, оти за тоа треба големи пари, големи вложувања, а со нивото до кое си дошол, заради сите оние околности кои пред тоа ги зборувавме, не можеш тоа да го направиш и тогаш си принуден да пееш по кафулиња, по овона, и за ситни пари имаш ситно задоволство. Ако имаш ситно задоволство, си ситно задоволен. И ако си малку задоволен, си многу незадоволен. И тоа ти прави фрустрација и он тогаш, знаеш, бубачките во глава проработуваат кај сите. Мислам дека е тоа еден од факторите, ама и поимањето на нештата е страдата, не е по дефолт е забава, ама не е играчка. Шоу бизнисот и тоа, како сериозен бизнис, велат трет во светот по бизнеси, ако ги трнеме, не знам, политиката и банкарството, знаеш како, тоа е тоа, три лобија во светот, едни ги држат парите, други ја држат политиката, а третото лоби го држи шоу бизнисот. Така што трите најмоќни лобија владеат со нив, а тоа значи најголемите пари дека таму се вртат. Антонио, ама како да имаме сериозен шоу бизнис кога луѓето кои што се во тој шоу бизнис не се сериозни? Значи, кај нас очекуваат дека, предпоставувам, дека веднаш треба да имаат многу пари, одеднаш се треба да се врати. Често пати сум слушала коментари, е па јас не заработувам сега, е па јас шо ќе добијам од тоа што ќе отидам на телевизија, на некое гостување. Така е, ама... А како сакаат некаде да ги видат и да ги слушнат? Така е, и се согласувам со тебе дека е тоа така, ама имаме еден друг проблем во целата приказна. А тоа е следниот. За да тие луѓе имаат некаков бенефит од сето тоа, треба прво да се вложат себе си, потоа да вложат свои или продуцентски материјални средства, за на крај тоа да се врати. Секој ќе доеме до тоа враќањето, обично не се враќа, од оние причини кои ги зборувавме на почетокот, и тоа делува демотивирачки, разочарувачки, ја губат волјата, ја губат надежта, и со тоа го губат односот кон професијата, и им станува некако повеќе хоби или колку гола екзистенција да се преживе, ако веќе од тоа живее, па кафеаната и тезгата станува се, а многу помалку она другото. И затоа имаме на прсти да ги избориш мал број звезди што и можат да си го приуштат голем концерт и можат од тоа да заработат сериозни пари. Кога не би било така, кога овие предходни фактори од медиумите па до се пред тоа што зборувавме би биле стимулирачки, мислам дека нивото би било повисоко, а бројот на звезди поголем. И сега од година на година ќе имаме, ако сега се 5 на прсти да ги избориш, другата година може ќе бидат 10. За 10 години ќе бидат како во Србија, може би 50, 100. И таму не се сите тоа што гледаме. Ама генерално и е пазарот поголем и, како да ти кажам, естрадата е поинаку сватена. Сватена и како работа, и како бизнис, а не само како забава. Забава за милиони, ама екзистенција за многу и што не ги гледаме зад камерите. Од ова вечерва не живееш само ти и јас. Живе и тој што те нашпинкал, и фризура што ти направил, и тој што ти сошил костим, и овие момци што свират, овие зад камерите, овие во режијата, овие на светло и така натаму. Значи, живее една плеада на професионалци. Ако така се свати бизнисот,
мислам се свати уметноста дека не е само уметност да е забава за милиони, туку е бизнис за, за голем број на луѓе, тогаш мислам дека ќе биде поинеко, ама за да се сето дојдеме до сето тоа, требаат оние предуслови од почетокот. Велам, ние сме како сврзани садо, еден без друг не можеме и тоа е еден зачаран круг. Ако го скинеш еден од синџирот една алка, веќе нема синџир. Тоа не имаш омилена емисија на која што си работел. Не, да се вратам на некои поумови времења, затоа што колку повеќе зборуваме за ова што ни се случува денеска, мислам дека повеќе онака стануваме незадоволни. Или можеби имаш ли некоја замисла во иднина да работиш на некаква емисија? Знаеме дека си на радиофреквенциите на Слободна Македонија. И тоа многу ме весели и ме забавува. Тоа не го работам. Тоа не го работам за пари, дефинитивно го работам заради забава. Заради тоа што ми е, како да ти кажам, мојот допир со светот на овој кој ти го работиш, тоа ми е битната работа. Да си го задоволиш тоа, таа потреба па, за... Повеќе да имам што да кажам, тоа што го мислам и кому да се обратам. На моите драги слушатели и твои гледачи и така натаму, оти на крајот на криштата, ние од ова живееме, ама живееме за нив. Да ги нема нив, можеме ајти да си правиме овој муавет, не мора пред камери, можеме дома така си во кафеана кај сакаш. Така е, во право си. Тоа е една работа, ама од друга страна, одговорноста е таа што те тера тоа што ќе го соопштиш да држи вода. Ти ако лупаш глупости, знаеш, ќе те сибнат после две емисии. Кажат, види, ова не е за публика. Можеш да си кажеш гачки во затворен круг на пријатели. Ама интересно е во сите твои излагања и во сето она што го работиш како музички новинар, никогаш до сега не сум забележала дека директно некого си именувал, директно некого си сакал да го тргнеш од нешто или пак си бил концентриран со негативна енергија кон одреден пејач, пејачка. Затоа што кај нас и музичкото новинарство едно време го разбираа дека е потреба некого да му се истуриш онака најпогрдно, да го најдеш во незгодна ситуација. Тоа беше се некој инстант новинарство. Што за разлика од тебе, ја следам твојата работа долго време, не сум го забележала да. Критиките да, но на некаков поинаков начин. Види, ако не сме критични, јас и кога сум правил емисии, сум барал да... Знаеш, кога, еј, браво, топ, ти беше емисијата, супер. Пријателе, кажи ми ти што не чиниот и тоа што било топ, сум го видел и сум го направил топ. Ама некои работи што не сум ги видел, а лошо изгледаат, не сум ги забележал дека тоа така треба да биде. Кажи ми што не чини, за да си го поправам утре така ќе ми помогнеш. Тоа значи дека не си суетен? Прифаќаш критика? Сите сме суетни, како не сме суетни? Кога ќе ми каже некој критика, ми да пукнам, криво ми е, некојаш ми оди да го задавам, ама од друга страна си кам, чекај, ако човекот има добра намера, ако ти го кажува, тоа ти го кажува за твое добро, особено блиските и пријателите, не ти го кажува за да, значи ако пет луѓе ти викаат дека тоа не чини, значи не чини, не е тоа дека се сите те мрзат, може еден зине да ти го каже, ама пет души не може да ти го кажат зине дека е тоа така, дека ти си сега не знам лоша ми е фризурава вечерва. Ако ми е лоша, лоша ми е, крив е берберот, фризерот, кој да е. Или ја што сум дозволил така да ми шиша. Друго сакам да кажам, проблемот е во тоа што и кога критикуваш, треба да имаш аргументи зошто за и зошто против. Не е само да му плестеш на некој дека е никаков, или обратната варијанта. Кај нас ке дојаш на емисија, ке те пофали како си ти врвен, најдобар, како си... Знаеш, ги слушам водители, разговараат и сега ти мислиш дека со Роби Вилијамс прави човекот една песна нема во животот. Значи не може тоа така. Да му кажеш дека е добар, ама зошто е добар? Значи ако јас на овој бенд му кажам дека се добри, кажам супер, затоа што амплак свирите, ама тоа звучи полно, од една страна, од друга страна имате пристоен вокал, од трета страна имате добра интерпретација, продукциски е тоа, иако е живо, солидно, овој како се вика, звучи, нема фалшови, нема какофонија, нема, значи треба да им објасниш луѓето зашто се добри и да им кажеш, види, а не ти чини тоа што, си, не знам, се импровизирам, не е така, си облекол са кој, ами сам у джемпер дека требаше да бидеш, или не знам, зашто си ти у кошолони, у сако, треба сите у сако да сте унифицирани, па сите исто да изгледате како Битлси облечени. А им реков да бидат. И така натаму, и така натаму. Ако тоа е веќе субјективно мислење, тоа што ти го кажува, ако веќе ти го кажува, треба да ти каже
Зошто е лошо ако е лошо? Зошто мртој така мисли? И зошто е добро ако е добро? Не само ти си супер или ти врска немаш. Тоа најмногу знаеш, ме ужасува кога некој без аргументи ти кажува те фали или те куди. Со еден збор те критикува. Ама не е таков хејтерски синдром. Значи по дефолт си го имаме ние македонците тој хејтерски синдром. Абе Facebook го измислија за хејтање, не за фалење. Ние по дефолт отвори Facebook и виж дека секој по некого плука таму. Замисли Антонио сите да даваат идеи добри на Facebook. Значи еве да не мора да се плюка, да не мора да се биде негативен, да не мора негативно да се коментира. И Facebook го има истиот синдром. Значи ќе видиш Златна, Срцка, најубава! Таа она ставила слика и само тоа се коментарите. Или од друга страна, како бе не му е страм, ма пушти го бе, да не, ваков таков. Тоа, ти не знаеш, ја, значи, или радикално плукање, или радикално, или мислиш, джуми ти ми светоте. Или максимално лигавање, убав ти е изразот. Едно од двете, бе, дај кажи, ако имаш така малку луѓе, знаеш, се радувам кога ќе видам некој своја мисла или туѓа мисла пренел, ама ја ставил во контекст на нешто и држи вода. И така треба да се размисли и критички дима да си има однос кон нештата, а не туку фалиме и кудиме без потребата. Добро, Тони. Мене ми е драго што имав прилика да слушам некои приказни на улица Македонија кои што еве не ги знаев дека си присуствувал на првата промоција на Чукниво дрво, дека си дел од една новинарска екипа која што традиционално ги следи македонските случувања во забавната музика, па добро, и во народнава, и во се што се вика македонска музика. И затоа што ние македонците никако не знаеме да си ја негуваме традицијата или никако се тоа кај нас не може да издржи подолг период како што секаде на светот и не знаеме да си ги цениме своите брендови. Драго ми е што не се предаваш пред се, затоа што го правиш Марс фестивал и ти посакувам многу енергија во однос на тоа и не дај Боже да треба уште еднаш да дојдеш на работ, дали да се случи или да не се случи. Па, прво ти благодарам љубавите збори, спеди, се трудам да тоа што сум го стекнал... Кога сме веќе кај Лигавењево? Да, кај Лигавењево. Последниве години да, знаеш, веќе сум у години која малку ми останува до пензија. Така што тоа што го знам последните години, обично човек учи до 40-та и после 40-та, 45-та, ајде да кажам, тоа што направил и научил треба да го пренесе на некакви нови помлади генерации или да остави некаков белек трак, печат, пошто луѓето ќе го паметат, ама не само него како лик, туку да тие дела што ги оставил за себе да бидат некаков репер, некаква водилка за новите генерации од некаде каде што може да се почне. И како што реков, јас кога почињав, не почна телевизијата со мене, нити музичките емисии, пред мене правеле од, не знам, разноразни други типови, на од неделни попладниња па до некакви други музички емисии, ама ние го абсолвиравме се до тоа и поставивме некој друг репер, друг стандард. Се надевам дека овие новите генерации, дека тоа ќе го направат и наследат од нас. Имаш ученици, Тони? Не, немам генерално ученици, ако некои дечки гледам дека и ме прашувале за совет и сум давал несебично совети, ама тешко е на човек да му, знаеш, ова не се, мора да го носиш ова у себе. Ако не го носиш во себе, не може да ти помогне, како да ти кажам, од секоја дрвче не видува свирче, ти можеш да дуваш у него колку сакаш. Значи, некои работи се од Бога дадени, како и за музиката. Ја многу сакав да пеам, ама не ме бива за пејач, брате мири. Значи, едноставно не бива. И треба да знаеш да до кај можеш додиш, до те бива што не те бива. Тоа што те бива да правилно се усмериш и да црпиш туѓи искуства, да го газиш својот пат, да ги купуваш од други фурите, ама да ги пакуваш на свој начин и да ги продаваш. Оти ако не си оригинален и уникатен, ќе бидеш туѓа копија, а тоа е малку дегутантно, веќе некој го направил пред тебе. Ајде малку нешто необавезно да употребам малку србизам. Како се релаксираш? Искрено, не сум тип што оди по водно и по, не знам, по матка и така, за жал, пак велам. Нити вози велосипед, едва го скрпив, го направив, а имам така пропад на стој велосипедот, па нешто малку од која од здравствени причини мораше летово. Бегам од реалноста у виртуелна реалност последно време. Со други зборови, играм игрици на компјутери. Тука, да е па добро, ова не знам. И како младиве генерации нуиве. Да, генерално да. И тоа најмногу спортски игри, тоа заради природата на твоето
потекло семено, па и ова со што сега се занимавате, да речам, во поново време. Значи, сакам Pro Evolution Soccer, па и FIFA, нормално, до пред некој време, ама PES од последните години. И најмногу тоа го играм. Играм футбол, инаку, малку луѓе знаат, ама да не станев музички новинар, а ќе бе спортски новинар. Навистина? Јас сум лут по футбол, гледам, следам, од шпанско до германско првенство, од сабота, недела, само спорт клуб се гляга и мене. Добро, тогаш ти витувам... и македонско првенство, одам на утакмици, одам на надпревари и на Македонија, па и на Вардар и така натаму. Ракомет, кошарка и да, и не, ама футбол. Ти витувам карти секогаш кога има фудбал случување во Скопје. Уф. Еве преку врски ги добиваш. Уф, благодарам многу. Кога игра КМФ Велес и репрезентација секогаш имаш карти. Имам и пријатели во вашиот клуб, а тоа вие не знаете. А, ете тоа не си не ни кажа Офтон пред. Не е битно, играат за вашиот нов клуб и така. Е, па добро. И репрезентативци се на Македонија во фудбал. Леле се знае. Веројатно се позитивни коментарите. Да, дефинитивно се позитивни. Конечно, овој знам и химна дека направивте, знам и дека. Знаеме, па не испромовира, не испромовира на вистина. Видиш. Ама не признае дека јас се јавив, не ти. Јас сум ја откри. Така е, вистина е, така е. Па на вистина се вистина, нема тука друго. Јас само сакам да ти кажам дека се случува голем фудбал настан, еве и ексклузивно за на улица Македонија. Ајде да го најавиме, ајде. Да го најавиме и да ти ветам дека ќе добиеш две карти за во Скопје доаѓа Рикардиньо, не знам дали знаеш, големата фудбал звезда од Португалија игра со нашата репрезентација, тоа ќе биде на почетокот на декември, чинам 5, 6 и 7 декември. Точно не го знам часот, но ќе го најавам сигурно во следните емисии, така да Тони имаш да гледаш празник на фуцалот 3 дена. Со задоволство ќе можеби 3, не, ама сигурно колку ќе можам, ако можам и 3. На една сигурно ќе дојдам. Сигурно на една 100% ветувам, ама можеби и 3 дена ќе дојдам да гледам. Сакам фудбал, не фуцалот можеби не многу колку гој големиот фудбал, ама во последно време го сасакав и фуцалот заради затоа што е многу атрактивен и затоа што е многу брз. Да, подинамичен е, побрз е. Уствари кошарка со нозе, така би му дошло. У динамика е кој кошарка, а другото е фудбал. Винце, видов дека пиеш, дали пиеш кафе? Кога ти почнува денот? Пијам. Ми почнува во 7 часот, станувам пред 7 некоја минута. Така ми е таймерот наместен. Морам да го направам тоа и заради себе и заради керка ми донесам на училиште. Станувам, пијам кафе, овој дома со сопругата најчесто, некогаш и сам, зависи од тоа овој кој прв излегол од дома. Второто кафе го пијам на работа и не премногу, некои максимум 3 кафења во денот, оти. Па добро, тоа не е многу, малце. Па не, ни малку, ама обично тоа се оние инстант кафињата, па се со млеко, па не е. Ние сакаме денот да ти почне браво, со емисија браво. Улица Македонија. Браво, ако ми веруваш, барав последниве денови ми се скрши, имав убава шолја за кафе. Ти си од тие што се врзуваат за шолји? Јас. Јас сум тој. Зависи од типот на шолја. Аха, добро. Што е пресудно од типот на шолја? Самата слика или пак формата? Или, има статични шолји, има овие подвижни. Аха, добро. Ме зезна, не укапира подма. Тони, драга ми беше што беше на улица Македонија. Искрено, драго ми е што постојат уште луѓе што така сериозно ја следат македонската музика и вложуваат на некој начин, и ја поддржуваат македонската музика. И не само со твоите професионални критики, него и тоа што се вика портал, вистина, постојано следам дека следите македонската се естрада. Се трудиме и ние естрадата да ја да дајаме еден малку поинаков печат таму, малку да направиме да тоа биде интересно, ама сепак е афирмативно. Значи, не е целта да оцрниш некого, туку е, тоа вистина го прави на може би помалку жолт начин, ама... Добро, ама внимавате, внимавате. Дефинитивно, мора да се има граница, така. Од една страна, друга страна треба, има и не знам, и промовирање на нови песни, на нови спотови, значи има сериозен дел, има критики, има колумни и така натаму. Се трудиме да тоа биде на вистина да помогнеме естрадата да живее и да напредува, а не да ја доуништиш и така е доведена на работна.
на многу нешто. Ти благодарам што го правиш тоа, ти благодарам што беше на улица Македонија. Ги поканувам сите наши гледачи да дојдат да го гледаат Марс фестивалот, да читаат vistina.mk, да слушаат македонска музика, се разбира, да ја поддржуваат. Затоа што ако ние тука не се држиме и не внимаваме на тоа што е македонски производ, кој друг? Знаеш како, собствениот бренд мора да се негува пред се, да се развива и да се чува, потоа и да се афирмира, популаризира и да се, како ја ти кажам, доведе на ниво да навистина биде бренд кој ќе излезе и надвор од границите на собствениот татар, што е конечно целта и на секој производ. Никој не ќе Кока-Кола да пие само дома, сака да тоа биде низ целиот свет, бар тој што ја направил. Него му успеало, се надам дека и нам ќе ни успее да македонската музика, барем регионот, го освои повеќе од тоа што последни години е. Јас искрено верувам во тоа. Ти благодарам што беше на благодарам, задоволство ми беше, поздрав до тебе и до твојата публика и улица Македонија нека биде улица низ која ќе минуваат оние кои ќе остават печат на тоа што го работат во животот, а ние сме тука само да ги броиме и споменуваме на нивните успеси. Драги мои, Тони тоа прекрасно го срочи како моја одјава за вечерва. Ви благодарам што гледавте улица Македонија. Сакајте и слушате македонска музика, а ние завршуваме како што и почнавме. Живејте! Беше моја дива јагода. Зборот збогум зборе дежок, кога некој силно засака. Се преправам, ја знам, но зошто од мене за миг се откажа. Ноќва пијам црно вино и од твоите очи по црно. Не би сакал да те сонам, а те сонам уште почесто. Се преправи во твојот шепот, што долу често јас го мирисам. Излажи ме, уште еднаш кажи дека не ми требаш, да не ми дам твое минато. Заведи ме, уште еднаш кога веќе срце немаш, камено сам на асфалт жежок, нема веќе диви јагоди. Зборот полка зборе тежок, потежок од сите навики. Се претвори во твојот парфем, што многу често јас го мирисам. Излажи ме, уште еднаш кажи дека не ми требаш, да не ми дам твое минато. Заведи ме, уште еднаш кога веќе срце немаш, каменот ми